Фотокино клубот Козјак од Куманово и годинава традиционално организира фотошкола. Која е целта на оваа школа? Колку време ќе трае курсот, ќе дознаеме сега од Маријана Павличек. Маријана, здраво! Здраво и на тебе и на сите слушатели. Еве, вака, јас најавив пред малку дека нашата тема на денешниов разговор ќе биде за школата што вие ја организирате традиционално. Најпрво да слушнеме која е целта на оваа школа? Целта, значи, оваа школа ние ја организираме скоро секоја година традиционално, а нашата цел е да ги научиме младиве кои се воедно и аматери, а и љубители на фотографијата, односно нешто повеќе да научат за фотографијата. Веќе започна првиот час минатата недела, така? Да, започна. Следниот час кога е? Следниот час е повторно во четврток, во 19:30, во нашите простори на Народна техника, а уште важи, значи, можат повторно да се пријавуваат луѓево, затоа што сепак е почеток, така да има и сѐ уште и места. Така, значи, сѐ уште е отворен конкурсот за нови членови во вашата школа. Колку време, колку ќе трае курсот? Па, секогаш курсот ни трае околу 6 месеци. Тој е базиран на теорија и пракса. Значи, во теоретскиот дел се учи за самата историја на фотографија, за композицискиот дел, за начинот на употреба на апаратот, а оној практичен дел ние го користиме за организирање на фотосафарија, како и со самото учење на Фотошоп и неговите алатки. Цело време споменуваме дека ова е веќе традиционална, значи, ваша школа, со години веќе ги обучувате вашите ученици. Дали имаме податок точно од кога почна да функционира? Па, јас мислам дека започнала школава уште кога јас се запишав. Тоа беше? Па, тоа беше 2011 година, можеби пред мене имало некои исто предавања, но мислам дека тогаш започнала фотошколава. Така. И кога ќе заврши курсот, што понатаму, со што се стекнуваат членовите ваши, ајде да не ги кажеме учениците? Вака, значи, во текот на тие 6 месеци они изучуваат за фотографијата, а нашиот курс официјално завршува во мај, кога и ја правиме самата изложба Мајски салон, каде ги претставуваме и нивните дела. Со тоа гледаме кој до каде и колку научил. Оние подобрите имаат можност да бидат и наши членови подоцна. И секако секој што го посетувал курсот добива сертификат или диплома за завршен курс по фотографија. Дали понатаму како ваши членови и тие имаат можност да учествуваат на конкурси, на натпревари, на изложби? Да, точно така. Значи, сите што ќе станат членови кај нас во фотоклуб имаат право да учествуваат на многу изложби, републички, меѓународни, исто така и самите самостални автори кои подоцна ќе се одлучат за самосталноста, а не како дел од нашиот клуб, имаат исто така можност да учествуваат на многу изложби. Одлично. Еве, им појаснивме на нашите сограѓани дека сѐ уште имаат можност, доколку не се пријавиле, да се пријават и тоа да го направат во четврток, така? Да, точно така. Народна техника во 19:30. Да. Маријана, не би сакала многу да те задржувам. Ти благодарам за информацијата и до слушање. Благодарам на тебе и поздрав до сите слушатели. Фала, чао.